Македонскиот народ има проблем со кубурот уште откако се осознал како народ. За некои, тоа осознавање било пред некои 3000 години, а за некои од 1945-та. Случајно, и едниве и другиве имаат проблем со кубурот. Само не знам како овие од 45-та имале проблем со кубурот, кога истиот бил истиснат од пиштолот уште пред Првата светска војна во 1914 година. Ама они ќе речат: „И во времето на Александар немало кубури, затоа ние и не потекнуваме од него.“ У право сте, немало кубури, а и преку кубуров шо немало, бе. Ма не знам што треба да се случи за да посегнеме по кубурот. Нели, онака символично. Не дај Боже, никогаш јас не сум повикувал на пукање. Мислам, не дај Боже, тфу, тфу, тфу. Боже, пази, Боже, пази. Мислам, не затоа што ја не поддржувам, туку затоа што може да ми се фатат за кубуров, бе, па да ме обвинат за хушкач, за недемократ, за хомофоб и за сите оние NGO квалификации на оние што ги коментирам и критикувам. Па чудна сорта сме ние. Ние кубурот го оставаме во друга заменска форма. Нас сѐ не боли кубурот за сѐ. Абе, преку кубурот ни од политика. Шо кубур барам јас сега на гласање? Овие кубур изгледа си играат со мене, ама па шо ги ставам на кубуров? Некако кубурот и неговото вадење ко манијак во парк ни е криво за сѐ. Барем манијакот во парк е доволно луд, ќе го извади кубурот и, мислам, ама ние не, ние си го чуваме кубурот во гаќи, зарѓан, импотентен, неподмачкан, неупотреблив, мек ко душа. Само пуна уста ни е со кубурот. Со него се закануваме, со него ги пукаме сите ни пцовки, со него ги частиме сите оние цуци што возат на лентата лево, а даваат трепкач за десно. Јаки сме ко кубурот на Црна арапина од видеата на Вивит, а смкнати ко јапонска цреша под пилата на шилегов. Нашиот кубур е неупотреблив. Тој е само легенда на која лажно ги учиме децата. Нит го вадиме, нит го употребуваме. Ние сме зависници од кубур. А ако се наведнеме, а тоа го правиме многу често, го добиваме кубурот на едно темно место. Кубурот сака наведнати, обожава смкнати со погледот долу кои се лигават и клечат, а оп, он ќе си се намести таму каде што сте најотворени. Кубур ко кубур. Сака да биде добро заденат во чакширите, за да не испука без потреба. Зошто тогаш прави беља? Кубурот е наменет за храбри луѓе, за воини и воинки кои знаат кои се и кога ќе го извадат и кога ќе ти го вперат во челото, така ќе ти го вперат, за да ти се стресат и гаќите и мртвите едно пет-шест генерации наназад. Па кога ќе ти биде вперен кубурот, ќе треба да се помолиш за сите гревови што си му ги скривил на овој народ, знаејќи дека кога си се родил, тогаш некој го излеал куршумот во кубурот со твоето име и дека кога тогаш ќе се сретнете и нема веќе да има трте-мрте. Има само трте. Македонијо, време е да се исправиш и да го извадиш кубурот. И кубурот. И да го испукаш. Па кому иде? Стара Скопска. А има уште една, вели: „Кого удрам, не жалам.“ Ете, такво време дојде. Кубурно. Кубуриме сите до даска. Тоа е сѐ за вечерва, народе. Јас сум целиот намовнат, затоа што ќе повторам, Европското првенство ни се насмевнува и сигурен сум дека победата ќе струи низ вените на нашите најдобри репрезентативци. А вие сега одете право на спиење, ако можете да заспиете, нели, после ваков адреналин. А ако сепак ви успее да заспиете, сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате. Победнички.